Политичката влегува во економска криза. Како ќе се отплаќаат долговите со речиси нулта развој? Зошто и Груевски најавува запирање на странските инвестиции? Дали и домашните компании ќе се возршат од отворање нови работни места? Уште колку ќе се презадолжува владата? Каков е незиниот кредибилитет на странските финансиски пазари? Универзитетските професори Миролјуб Шукаров и Силвана Мојсовска, истражувач од Благица Петреска и Фатмир Битики од Бизнис заедницата, со Александар Чумовски. Добро вечер. Темата е жешка и секојдневна, може би во последниве 7 до 8 месеци, но за жал и студиово е прилично жешко поради откажувањето на системот за ладење во последните 3 часа. Од тие причини, јас ви се извинувам во моје и во име на моите соговорници, што помалку сме кежуал наспроти стандардната шема на облекување за овие дебати. Но ми се чини дека за воведот ќе се послужам со една прекрасна анализа која е на граница на економски фелтон на мојот иден соговорник, бидејќи заминува во странство, а ќе биде наредната недела тука присутен, тоа е професорот Александар Стојков. Под наслов «Две Македонии» има напишано статија. Веќе 15 месеци трае заложничката драма во која економијата е киднапирана од страна на политиката во Република Македонија. Македонија и политичките елити, така јас го читам, ги имаат сите симптоми на поделена личност, велат некои психијатри. Таа е нефокусирана и има повремени прекини на меморијата, најверојатно поради силните травми и континуиран стрес. Не знам дали ова диагноза би можела да биде соодветна за фејтонистичкото интервју на премиерот во заминување Никола Груевски за еден македонски портал во 5 или 6 продолженија, рекол во вестите, незабележано во македонскиот журнализам. Тоа што мене ми остава впечаток во настапот на премиерот Груевски се неговите контрадикторни изјави. Од една страна вели дека ќе се отворат нови работни места и ќе се покачат плата, од друга страна директно посочува дека ќе заприра бранот на интерес на странските компании за вложување и на домашните компании. Тоа на одреден начин за еден актер на политичката сцена зборува може би за една поделена личност. Од проста причина што тој се исклучува од вината за создавањето и за реализацијата за решавањето на политичката криза. Толку од мене, во наредните саат и 15-20 минути, моите вечерашни гости ќе имаат доминантно прифаќање. Мојата основна теза, доминантно излагање, мојата основна теза на почетокот е, дали досега се справувавме со така наречен трансфер на економската во политичка и дали е возможно политичката која веќе, односно политичката криза се трансферираше во економска и дали е возможно сега ова економска криза која тропа на вратата да се трансферира во сериозна политичка криза во која веќе ќе настанат абстиненции на странски инвестиции, како што вели отварање на нови работни места, прилично резервиран однос на дел од банкарите. Професор Шукаров. Сега, таа диагноза што ја поставивте пред се за политичката криза. Дали економската ја предизвикува политичката или пак политичката ја предизвикува економската, тоа е прашање како што е постаро, јајцето или кокошката. Меѓутоа, сепак, јас би кажал дека јас не мислам дека ова политичка криза во Македонија. Има елементи на политичка криза, меѓутоа, таа е многу подлабока. Подлабока е затоа што е криза на моралот, криза на етиката, или ја би рекол дека уште подлабока, институционална криза. Не веруваме во институциите. Едноставно, не само што го немаат капацитетот, туку ние самите, немаме, па дури ни самите институции не веруваат во себе, носат контрадикторни одлуки. Како еден бизнисмен би верувал во еден таков амбиент, економски, сакате политички, сакате социолошки, како сакате амбиент, да тој може здраво да ги втемелува своите економски одлуки, кои што економијата ги препознава на друг начин. Значи,
не можат бизнисмените да донесат валидна одлука која што е втемелена врз фундаментални основи. Овде се работи за нешто друго. Се работи за недоверба. Ние не веруваме во институциите, не веруваме дури ни во податоците што тие институции ги сервираат. Јас, да ви кажам право, одбив пред некој ден да дадам изјава за вашата куќа, кога прочитав дека има суфицит во април буџетот. Не заради нешто друго. Јас верувам дека податоците се точни. Меѓутоа, точни се со една извртена логика. Потекнуваат од не од економското одвивање на работите, туку од координирано, диригирано, да речеме, неплаќање. Државата не плаќа, не ги плаќа своите обврски и на тој начин вештачки се создава суфицит. Или тој суфицит кој што беше многу страшен во претходниот месец, сега одеше претворен во суфицит. Нешто не ни покажува, не ни е во системот како што треба. Јас веќе почнав се сомневам во сите податоци други. Кажете ми како врз основа на тоа ние, кои што се бавиме со некаква аналитика од науката, ќе донесеме валидна прогноза за тоа што ќе се случува, што може да се очекува, какви препораки би дали не само на владата, туку и на бизнисмените, во таа насува која ние не веруваме на податоците кои што ги читаме. Значи, кризата е длабока, а ова е системска криза, и викам одржлива, значи е вековна криза. Поправање на системската криза е долготраено. Тоа не може да биде поврзано со еден мандат на една политичка партија. Обично трае 7, 8, 9, 10 години. За да се врати до вербата, прашајте ги бизнисмените дали ќе се осмелат во вакви услови да финансираат, кога знаат дека утре ќе им тропне на врата некој заради политичка одмазда, да му го земе бизнисот, да му го предаде на друг, да го казни со ретроактивни казни и така натаму и така натаму. Нездрава клима за економијата. Професор Мојсовска, ставот на професор Шукаров и ставот на Александар Стојков како да се изедначуваат во констатацијата дека политиката е киднапира економијата. Во овој момент имате настап до вчерашниот премиер кој вели дека се доведе во прашање странски инвестиции, отварање нови работни места. Човекот кој инаку ја промовираше Македонија со Роучовата, внесуваше сериозна доза на оптимизам дека Македонија е на прагот на чудото на економите. Дали сега мојата теза и мојата дилема е дека ние влегуваме во сериозна економска криза, која уте завте ќе предизвика и нови турбуленции на политичката сцена? Двете компоненти се исклучително важно поврзани, и политичката, и економската. Без политичка стабилност, ниједна земја не може да добие добар кредитен рейтинг на ниво на држава. Она што е импулс, дали странските инвеститори можат да дојдат тука. Политичката криза која трае скоро 18 месеци, јас би рекла, таму од декември 2014 година, до денес го троши најскапиот ресурс на економијата, времето. При тоа можеме да го гледаме од аспект на домашните компании, кои цело време го промовираат концептот, стрпливо го усвојуваат концептот на чекање, дека нешто ќе се промени, инвестираат дел од своите пари, ги вршат своите работи и сега, веќе, после година и пол, се соочуваат со голем проблем на ликвидност. Од друга страна, времето, како ресурс на економијата, кое се откраднува се повеќе со оваа политичка криза, практично се рефлектира и на намалување на кредибилитетот на Македонија надвор. Последиците ќе бидат долгорочни и многу посериозни од овој втор сегмент. Значи, внатре во самата економија, домашните компании известен период функционираа по инерција. Во април месец имавме голема паника кај населението, повлекување на многу депозити и исто така намалување на личната потрошувачка. Народна банка го промени сценариото со воведување на прилично песимистички индикатори за бруто домашниот производ, пред се заради тоа што типува дека личната потрошувачка ќе се намалува во периодот кој следува. Ова се индикатори кои внатрешната економија ја заслабнуваат. Сега,
Доколку дојде до стабилизирање на состојбата во известен временски период, во тој случај економијата повторно ќе почне да работи и да заживе. Меѓутоа, кредибилитетот го губиме на меѓународен план. Тоа значи дека последиците се далекосежни на меѓународен план. А ниједна економија не е изолирана, не е изолирана ниту и македонската. Во овој момент индикаторите економски се добри, затоа што имаме извозно ориентирани компании кои практично го носат растот на економијата. Меѓутоа, доколку продолжи политичката криза, доколку кредибилитетот на државата се намали, во тој случај и тие компании ќе имаат проблем да ги пласираат своите производи надвор. Тоа значи дека двете компоненти не само што се поврзани, туку буквално делуваат една на друга и ќе едната компонента и понатаму ќе ја предлабочува другата. Магица Петрински, политичката криза го загуши бизнес секторот во Македонија и истражувањето во светот покажува дека политичката нестабилност го намалува економскиот раст. Дека оваа нестабилност се одразува и врз економските активности на бизнесот во Македонија. Вашата финанс тинг едно 6 месеци ја скенираше владината политика во однос на фискалната политика и воопшто фискалната потрошувачка и така. Немаше сегмент кој не ги доведе во прашања генералните политички области во кои владата преземаше сериозни условно речем обиди за реформирање од образование до инфраструктура и инвестиции и така натаму. Дали мислите дека сега, освен резервираноста кај странците, ќе се појави сериозна резервираност и кај домашните компании? Бидејќи ние, ова што вели професор Мојсовска, реагиравме условно на таква турбуленција, на така наречени Facebook записи, во кои гувернерот однедаш покрене на цела лавина за запирање на одлевањето на депозитите. Апсолутно, дека политичката криза која што трае повеќе од една година се одрази врз економскиот сектор, тоа забележливо беше уште на крај на минатата година. Ние за минатата година имавме проектирано сценарио на економски раст кој што неколку пати надолно го ревидиравме, а истото тоа го направи и Народна банка и останатите релевантни меѓународни институции. Меѓутоа, по завршувањето на годината забележавме дека растот економскиот раст беше над нашите очекувања и ние позитивно се изненадивме. За момент помисливме дека бизнес секторот останал пожилав од таа политичка криза и дека благодарение на изминатите турбулентни години и многу политички избори, бизнес секторот помисливме дека веќе ја научил играта и започнал да плива во тие води. Меѓутоа, кога подлабински ги анализиравме податоците, евидентно е да се забележи дека во тој економски раст 50% од тој економски раст е генериран благодарение на некоја државна интервенција. Во 2015 година, во втората половина, таа државна интервенција значително се забрза и се зголеми, посебно во градежниот сектор, и на тој начин економскиот раст се постигна до тоа ниво кое што се постигна. Тоа не укажува, меѓутоа, доколку анализираме повеќе години наназад, ќе забележиме дека таа интервенција не била во толкава мера голема. Односно, бизнес секторот бил тој доминантен кој што го движел економскиот раст. Тоа не укажува дека бизнес секторот ги трпи веќе последиците од политичката криза, ги претрпе и во минатата година, со оглед дека политичката криза оваа година продолжи, дури може да се каже дека и ескалира, очекувањата се дека бизнес секторот ќе биде тој кој што на целиот товар ќе падне на нивни грб. Односно, најсилно ќе ја почувствува оваа економска криза и очекуваме дека и во иднина последиците ќе бидат уште понегативни врз нив. Главно, главен канал преку кој што ова политичка криза се манифестира е неизвестноста во едни такви турбулентни времења, каде што државата има силна улога во креирање на политиките. Тука се мерките за вработување, тука се мерките за поттикнување на самовработување. За тоа повеќе. Битичи, каква е сензитивността и реакција на бизнес секторот? Денеска се собра бизнесмени во зоната Визбегово, една од најстарите индустријски зони во Македонија.
за разлика од сите што ги отвараме по Штип, Кочани и така натаму, која нема ни се уште ни канализација, септички јами, да не говорам дека им треба индустријска струја и така натаму. Она што го остана за мене фрапантен податок, дека таа индустријска зона прави годишен обрат од 300 милиони евра. И тоа останува маргинално. Никој за нив не води сметка. Ни трите општини, ни градот, ни Министерството за економија и така натаму. Да. Па ја би се навратил само малце назад на вашата изјава, т.е. прашање дали политиката ја кинапира економијата. И сметам дека ние сите ќе сме согласни дека политиката одамна има кинапирано економијата во Македонија. Нашата комора веќе пред неколку години, скоро 4-5 години, реагираше бурно на идејата на оваа влада, кога ги правеа родшоата низ цел свет, кај што беа главните промотори на странските директни инвестиции без воопшто да ја вклучат бизнес заедницата, која што во принцип, во една нормална земја која што размислува долгорочно, би била вклучена затоа што они би требало да бидат дел од ланецот на набавка. Тоа не се случи. И во принцип, ја би кажал дека оваа влада во заминување имаше погрешни политики, за погрешни економски политики, кои што може да донесат позитивен ефект во краток рок, ама не во среден или долг рок. И тоа сега го гледаме. Наведом, ние сите сега зборуваме за политичката криза. Јас ме служи добро уште меморијата, се навакјам наназад. Ние недалеку во декември рековме дека 2016 ќе биде една од потешките години, без разлика што ние поминавме една глобална криза, кај што македонската економија се попежа многу жилава. Дека 2016 ќе биде тешка година за сите стопанственици, дека економскиот раст никако нема да надмине 2%. И сите некако од владата ни вика, па, вие сакате, бидејќи сте песимистички настроени, сакате само да давате бројки. За среќа наша или несреќа на економијата, веќе во април имаме навестување од Народната банка, од гувернерот Богов, дека тој економски раст ќе биде уште помал. И сега, веројатно, ние тогаш предвидовме дека во јуни првиот ефект ќе го видиме кај бизнес заедницата, дека ќе се намали ликвидноста, дека ќе се намалат инвестициите, дека ќе почнат да размислуваат што се случува со нивниот број на вработени, дали може би ќе треба да го скратат трошокот на неефективност и неефикасност во нивните компанија. И не особо отвараат работни места, за затвараат работни позиции. Абсолютно. И мислам дека веќе полека, иако никој не го збори јавно, го зборат за одредени сектори, ама ние видовме дека веќе има започнато еден таков циклус, некаде молчешком, некаде јавно, дека има такви сигнали. И сметам дека ова е само одраз на се што се случувало до сега и одраз на погрешните политики. И сега да зборуваме денеска дали политичката криза носи во економска криза или обратното, сметам дека е залудно. Затоа што ние сме веќе навлезени во економска криза. Ние имаме проблем секојдневен на намалување на побарувањата, раскинување на договори од странските компании со домашните компании, невлегување на домашните компании во нови сделки кои што може да имат одреден ризик, нивна незаинтересираност, да кажеме, во нови работи, а знаеме дека ако сакаме да имаме долгорочен или средноручен раст, дека они денеска треба да го направат чекорот за после 3-4 години да го имаме, да имаме одреден успех. Ние зборуваме со бизнесмените за иновативност, они ми викаат, знаете што, денеска имаме плата да платиме. Ние се грижиме за тоа, не се грижиме за иновативност и веројатно ние денеска би требало може да расправаме дали економскиот, т.е. економската платформа на политичките партии во наредните избори ќе биде пресудно за иднината на Македонија.
дека таа која што ќе дојде со вистинска економска платформа, дека таа би требало да понатаму владее со земјата, ако сакаме вистински оваа економска криза понатаму да не ја гледаме. Та, што се одесува до политичките и партиските платформи ќе биде црно-бела варијанта. Едни ќе нудат многу, другите ќе се уплашат дека доаѓањето на власта ќе значи редукција на се ова што го правеа за да стабилизирате економијата и немојте мислење дека нешто иновативно ќе предложат. Не, мислам дека и стопанствениците кои имаат видено тоа веќе. И, например, ние како Комора почнахме еден циклус на консултации со политичките партии и се случи распуштање на собранието, па и тоа што нема да имаме избори, па го прекинавме во момент затоа што не знаеме кога имаме, но имавме добар одзив на сите политички партии да разговараат за сериозните стапки што може и треба да се направат за економскиот развој. Морам да ви признам, Маце, која се работи за коморите, особено за овие македонските, Стопанска комора и Сојуз за стопански комори, до вчера му клатеа глава на Груевски. До пред два месеца велеа нема да има реперкусии врз економијата дека ќе се премостат овие политички турбуленции. Зошто Македонија е сензитивна на овие политички турбуленции внатре? До степен во која е, например, повторно подсетувам, на шумолење на социјалните мрежи, Народна банка интервенираше до начин што не е својствен за интервенција, иако можеш да го оправдаш гувенерот, но ја лично, како новинар, водител и како проследуваш, почнам се сомнивам дека тоа се спреги за покачување на каматите, но да го оставиме тој шпекулативен однос. Зошто сме сензитивни? Не би сакал да шпекулирам во негативна конотација. Во секој случај, ако, како што рече колешката, 50-тина, јас би рекол околу 70% од економијата е директно и индиректно поврзана со државниот сектор, со буџетот, тогаш не име се едно на стопанствениците каква политика ќе биде. Еве, и токму тоа сега го гледаме дека бизнис секторот од една од коморите почнал да разговара со политичките партии, што токму тоа што јас не би го очекувал од економијата. Економијата треба да го покажува патот, а политичарите треба да ја следат. Мислам, така би требало, а не реков дека така е, кај нас не е така. Значи, политиката треба да биде респонзивна на барањата на економијата, да ги отвара пазарите, да ги отвара начините или бизнис релациите, не во смисла на комерцијалното работење, туку да отвара врати со други пазари. Овде кај нас тоа го нема. Значи, политичарите или државата диктира се. Никогаш, дури ниво на социјалистичко време, јас би рекол, не било толку директно поврзан бизнисот со политика. Ние кога правевме приватизација, не правевме приватизација да го пренесеме капиталот во раце на приватници, туку бизнис логиката да се пренесе во секторот на бизнисот. А не да биде, значи да државата се тргне, да ја нема веќе, да нема одлучувачка одлука во држава. Денеска никогаш повеќе немало. Вработувањата се случуваат поврзани со државата, во државата, државните агенции или пак во фирмите, кои што имаат непосреден контакт со држави, со тендери и така натаму, што извршуваат нешто. Или евентуално со субвенции кои честопати се енормни, например. Точно така. И сега, кога ќе форсирате една таква политика, особено за зоните говориме, бидејќи зоните се црна кутија, ние не знаеме ништо што се случува таму. Не знаеме ни колкави се концесиите што се даваат, колкави се средствата кои што се одлеват. Ние не можеме да направиме најобична калкулација дали се работи за нето позитивен ефект или непозитивен, негативен ефект. Или извоз за увоз и обрат. Па, ако погледнете дека дефицитот, трговскиот дефицит, 10 години наназад, е буквално ист. Затоа, кога ќе се каже дека извозно ориентирани се тие кои што го носат товарот на развојот, јас тука малку би ставил резерва. Не дека не е точно, бидејќи не знам дали е точно. Скриени се подотоците, ги нема, не можеме да ги откриеме. Извозот се случува, ама се случува и увоз. И токму затоа трговскиот дефицит е константен. Околу милиарди, 700 милиарди, 900 милиарди, 500, тука некаде се движи. А околу растот, да не се залажуваме дека ние го креираме растот во Македонија. Имено, ако погледнете дека имаме
убризгување екстерни пари од странство, од приватните трансфери, околу милиарда, 300 милиарди и 400 евра годишно. Ако видите дека има Ексим банка кредит, па бризгани пари за во градежништото патишта се прават такви. Па се земале пари од некаде во државата, се внеле, па преку нив има градежништото. Значи, со екстерни пари, кои што некаде во годината надминуваат 2 милиарди, се создава раст евра, се создава раст од 3, а сега ќе биде 1,6, од 3,2%, кои што во пари изнесу околу 300 милиона евра. Че вложуваме, внесуваме во економијата околу 2 и повеќе милиарди евра, а нето ефектот од прирастот на бруто домашниот производ е 300 милиона. Па да видите како наша. Под еден услов, ако не ја сметаме потрошувачката како елемент за фискалната политика и за алиментирање на буџетот и така натаму. Тука може да има па, некој еден дел и од парите кои што доаѓаат, кои што доаѓаат од овие предпријатија кои што се во зоните, се буквално директно внесување пари од надвор. Добро, тоа ние немаме појма ни колку вработени има таму. Се вели дека се околу 15.000, тоа не е мала бројка, што не може да изгенерира кој знае колкава голема финална потрошувачка, но следејќи ги параметрите од кои што се гради бруто домашниот производ, не можеме да бидеме многу задоволни од тоа што го имаме, што го остваруваме. Професор Мојсовска, можеме ли да очекуваме надолна линија до нула, иако еден до позитивна нула, да речеме, што е абсурд. И уште повеќе, ако ние со 3,6% реално не можевме да ги отплакаме тековните задолжување кон странство, моравме да повторно да правиме револвинг задолжување кон странство за да отплатиме. Со 1,6 ке можеме ова галопирачко задолжување да го правиме и на домашниот и на светскиот финансиски пазар? Апсолутно дека нема да можеме. Докаде ќе оди надолу растот, ќе зависи од тоа колку ќе трае кризата, затоа што она што досега го зборувавме дека економијата се движеше одреден временски период по инерција, дека странските инвестиции што беа најавени влегуваше капитал и по некои други основи, тоа допринесе економијата да функционира и изминатата година ние имавме релативно добра стапка на раст. Според која методологија е пресметувано, како е дојдено до растот, не да влегувала во тоа, меѓутоа последната корекција на сценариото за растот на бруто домашен производ од Народната банка практично е доста реално, имајќи предвид дека ги зема во предвид факторите кои влијаат. Кај нив тој фактор, личната потрошувачка, е практично ставен како круцијален за растот на бруто домашниот производ и де факто тоа е момент на кој ние треба да обратиме внимание. Затоа што колку наши компании се врзани со домашна побарувачка. Ние имаме извозни компании, колегата Битиќи кажа дека веќе откажуваат порачки странските нарачатели на производите кои се произведуваат. Тука значи нас не останува домашниот пазар. Ако домашниот пазар заради различни причини доживее контракција на паричната маса во оптек, она што почна да се случува кога населението почна да ги повлекува своите депозити, тогаш ние зборуваме за една поинаква економија, која нема многу голема врска со тоа колкав ќе биде растот. Затоа што нас не треба и потрошувачка, за да може економијата да функционира. Секогаш се тие две страни. Е, сега, вашето прво прашање беше зошто е сензитивна економијата, зошто се сензитивни граѓаните, а зошто реагираат на информации од социјалните мрежи. Не треба да ги подцениме социјалните мрежи, тие се денес најсилниот извор на информирање. А сензитивноста се градеше со тек на време, значи ние сме повеќе од година и пол во криза и беше логично дека во еден момент, ако некој ја подигне загриженоста на ниво повисоко од она на кое сме навикнати, тоа лесно може да прерасне во паника, што всушност се случи. И јас тука сметам дека е многу позитивно што Народната банка реагираше веднаш, што се подигна каматата на благиничките записи, што се даде сигнал дека и банките треба да ги подигнат каматите за да дојде до запирање на тој бран на повлекување на средствата. Затоа што тоа е опасно во смисла на исклучително забрзување на негативниот тек и продлабочување на економската криза. Зошто е тоа важно? Затоа што депозитите се основниот извор на кредитирање кој го користат банките.
веднаш почна да се зборува дека банките ќе почнат да ја намалуваат својата кредитна активност кон компаниите. Компаниите веќе имаат проблем со ликвидноста. Не, ама има тука една димензија која ми е противречна. До вчера политичките елити и финансиски и политички велеа дека најстабилен е банкачкиот систем, дека банките се полни како бродови со пари. Излекувањето 100 милиони депозити ќе ја нарушеше кредитната способност на банките за финансирање? Не, немаше да ја наруши, меѓутоа паниката можеше да заземе невидени размери. Затоа што ако не се реагира во моментот кога почнува да се случува, сепак се тоа пари на граѓаните. Сепак се тоа депозити кои некои луѓе ги вложиле и имаат право да ги повлечат согласно гаранциите на нашата Народна банка тогаш кога сакаат. И сега замислете вие, за колку време се случи светската финансиска криза? Преку ноќи? Да разрушиме кругот со Битиче и со Да, веројатно само ќе се надоврзам. Сметам дека денеска читав интересна статија за Ирска, како ја спасија Ирска од глобалната криза и во суштина таму акцентот на владата било на неовозможување на богатите да се збогатат уште повише. И сметам дека интервенцијата на гувернерот Богов е да се зачува девалвацијата на денарот и фиксниот курс на денарот повише од колку другото за да се заштити или да не се интервенира во благодето на компаниите. Дека во суштина тоа ќе влезевме во друг проблем. Ајде да завршиме со сензитивноста на политичкиот амбиент и реперкусиите. Точно, јас имам мислила се надоврзам на разговорот околу како една спекулација влијае врз една финансиска криза. И тоа за почеток би го искоментирала. Значи, секаде во светот сите истражувања и сите епизоди на такви финансиски кризи докажале дека спекулацијата и паниката е најсилен и најголем ризик од кој што треба да се плашиме. Значи, банкарските системи се доведувале до колабирање како резултат на спекулација и повлекување на депозитите. Така што од тој аспект сметам дека навремена е реакцијата за чување на каматната стапка на благиничките записи. Во однос на второто прашање, зошто сме сензитивни, јас и предходно напоменав дека во моменталната ситуација голем дел од политиките се креирани од државата. Односно, бизнис секторот и сите останати независни ентитети и субјекти се зависни од тие политики. Значи, постојат различни политики. Поттикнување на земјоделието, имаме политика за привлекување на странски директни инвестиции, чека, различни политики. Не е време, сакаме да направиме, но ќе продолжиме. Меѓутоа, само да завршам мислата. Значи, во услови кога државната интервенција влијае во сите тие сегменти, бизнис секторот и останатите нормално е да бидат зависни и сензитивно да реагираат затоа што во иднина како ќе се движат овие политики директно ќе влијаат на нивните моментални одлуки. Каква ќе биде даночната политика во иднина. Сето тоа се политики креирани од државата и заради тоа сметам дека постои таа сензитивност. И она што е главно кое што треба да го извлечеме како поука од оваа економска криза, бизнис секторот е тој кој што треба да ја движи економијата, кој што треба да биде и вклучен во креирањето на политиките, меѓутоа и гласен коректор на моменталните политики. Добро, само да поелете. Да, една минута зашто морам со ЕПП додам и се враќаме на да. Поелете. Нашиот банкарски систем е вонредно, да кажам, ликвиден. Адекватноста на капиталот на нашите банки е доста висока и на таа висока позиција работеше долго време Народната банка. Меѓутоа, и нашето банкарство е конзервативно. Значи, имаме банкарство кое што не трпи влијање од некакви екстерни шокови така како што би се случило во други земји на Западот, каде што имаат хибридни инструменти и така нато. Меѓутоа, банките, депозитите не ги чуваат во сефови. Тие се пласирани пари. Значи, во моментот тие банкарите ги имаат парите пласирано. Ако одеднаш настане стампедо, не постои банка во светот која што би можела комплетно да издржи. Повлекувањето може да направи хаос. Добро, заради тоа и тоа се спречи со оваа интервенција на Народната банка и беше многу ефикасно.
професорите Мирилјуб Шукаров, Силвана Мојсовска, Благица Петрески, економски аналитичар и Фатмир Битичи од Комората на Северозападна Македонија остануваат во студиото. ЕПП се враќаме со дилемата дали државниот интервенционизам ги отвара работните места и зошто бизнисот тоа не го прави и какви се ефектите од невработеноста и вработувањето. Политичката влегува во економска криза. Како ќе се отплаќаа долговите со речиси нулта развој? Зошто и Груевски најавува запирање на странските инвестиции? Дали и домашните компании ќе се возршат од отворање нови работни места? Уште колку ќе се презадолжува владата? Каков е незиниот кредибилитет на странските финансиски пазари? Продолжуваме каде што заправме. Ако дела од економската политика се сведуваше на својден државен интервенционализам, кој на времето ние го учевме како државен социализам, отприлике, има две области во кои има резултати и има контраверзии. Првата е намалување на стапката на невработеност. Тоа се книжи како, на условно кажем, и како успех и како некаква реална позиција. 38 на, речи си, 24-5%. Меѓутоа, во значаен дел, тоа е инфузирано со силни сет мерки на стимулирање на вработувањата, на неплакење на придонеси, ослободување, така натаму. Тоа е реална состојба или тоа може да ни се врати како бумеранг од како ќе заваша стимулативните мерки? Ајде од вас, професор Мисус. Зборот бумеранг е одличен избор за состојбата и за последиците кои можат да настанат. Намалувањето на стапката на невработеност делумно се должи на државна интервенција, делумно се должи на креирање на нови работни места во странски компании. Нешто е отворено како работно место и во домашните компании. Меѓутоа, де факто, ослободувањето, давањето на различни поволности, неплаќањето на придонеси е голема закана за пензискиот систем на еден долг рок, имајќи предвид дека системот веќе и сега се соочува со известни проблеми. Понатаму, вработувањата со определени поволности не се вработувања кои ќе траат на долг рок. Значи, имаме и таа ситуација, поволностите се користат, меѓутоа само дел од таа бројка на луѓе што се вработени преку различни програми остануваат да работат. Тоа значи дека проблемот на невработеност на тие луѓе не се решава на долг рок. Друга работа заради која имаме намалување на стапката на невработеност е тоа што имаме и отпис на луѓе кои претходно се пријавувале на пазарот на трудот, но сега не се активни баратели на работа заради што бројката се намалува. Како и да е, стигнавме до една бројка од 24-25%, која за нас се нотира како успех секаде во сите економски извештаи и од меѓународните организации, меѓутоа реално тоа е многу голема бројка со која треба да се справува оваа економија. Исто така интересно ако се погледнат податоците на пазарот на трудот, колку нови работни места се генерираат. Тие податоци Завод за статистика ги публикува на релативно со една висока динамика, значи месечно или на неколку месеци, и се гледа дека немаме креирање на многу нови работни места, посебно од домашните компании. Е сега, тука ќе се надоврзам на таа теза што вие пред рекламите ја најавивте, државен интервенционизам. Предходно беа споменати од другите соговорници политиките кои ги води државата. И една од тезите кои не ги кажав на почетокот кога зборував за политичката и економската криза, е многу битен момент, е практично моментот на институционален вакуум кој ние го имаме. Така што сега ние покрај што имаме политичка криза, влегуваме во економска криза, ние практично влегуваме и во криза на политиките на државата. Затоа што имаме институции кои де факто заради оваа состојба не може да функционираат со цел капацитет. Не може да градат кредибилитет и кон партнерите надвор.
Не може да сметаме на тоа дека ќе имаме политики кои ќе дадат реални резултати во некое време кога имаме неизвестно што ќе се случува на политички план. Битиче, вие на почетокот рековте дека кај дел од компаниите со кои контактирате има резервираност, размисла за редукција на работните места поради евентуално раскинување на партиските односи. Колку е реална состојбата на креирање на работни места? Да. Сега јас, додека професорката излагаше, јас во суштина се сетив на еден податок, кој што го земавме пред месец дена, ни требаше за една друга потреба од Полошкиот регион. И анализиравме 1550 компании, кои што минатата година направиле оборот од 750 милиони евра и вработуваат околу 18.000 луѓе. И сакавме да видиме колку се нивоата на субвенции што ги добиваат, скоро нула. Значи, целокупниот раст и целото вработување што го имаат направено, генерирано, е од нивни извори. И сега малце ќе се косам овда дека приватниот сектор не генерира. И дали бројката од 24,6% е реална бројка. Ние во суштина сметам дека имаме проблем се додека имаме немаме попис на население. Дека било која бројка не може да биде велиме точна бројка. Некако го занемаревме фактот дека ние пред 4 недели имавме една бројка која што излезе за избирачкиот список дека немаме и 1.800.000 избирачи, тука имаме 1.900.000 избирачи, дека во Македонија не живеат 2,1, туку 2,5 милиони жители спрема некои извори. И ние сите го занемаривме, а ја викам дали тоа значи дека сега невработуваност ќе падне на 15%? Зашто процентуално, ако ги следиш колку се луѓето кои што бараат работа во Агенцијата за вработување, таа е таа бројка, која ќе спореди со некоја друга бројка на вкупното население, која што не е меродавно, нит веродостојно, ќе се играме со процентите. И јас сметам дека играњето со процентите е само играње на проценти. Дека овде има неколку фактори. Едно е дека имало административно бришање на невработени. Дека во принцип го занемаруваме фактот дека имаме голем број на луѓе кои што мигрираат од Македонија. Ние само пред недел дена завршивме со низа на состаноци низ регионот. Кога ќе отидете во помалите места, компаниите кубрат од луѓе, немаат луѓе. Имаат огласи на кои што и не им се пријавува никој. Немаат млади луѓе кои што треба да се пријават. Отидете во Дебат. Сега прочитав на портал АП ова една анализа околу невработеността, која вели во Тетово има високо стручни кадри кои не се вработени. Сега знам ќе ми кажете дали е тоа што го бара пазарот на труд. Да, не, еве јас ќе ви кажам, отидете во Дебар, го имате проблеми со миграција, не има млади луѓе. Отидете во Струга, истиот проблем. Тоа Виница и за Виница, да не Штип, Свети Николе, веројатно е исто. Сега ние велиме дека има на хартија луѓе кои што се невработени, дали е во реалноста се тие луѓе кои што постојат овде за да се вработат? Професор Шукаров, имам приопштување на две состојби околу овие креирани политики на стимулација. Едната е во сферата на невработувањата, другата е во сферата на субвенциите на аграрот. Кај невработеността, тоа се резултати, кај субвенциите во аграрот, еден податок кој е фрапантен. Нас ни расте увозот на храна и на месо и месни производи и достигнува фрапантни над половина милиарда. А се субвенционирани во аграрот, речи си толку, повеќе од 600 милиони. Кои се ефектите од тоа? Тоа е интересно прашање. Ако ги погледнете податоците, да кажеме, на секторите кои што учествуваат во создавањето на бруто домашниот производ. Интересно е во последните 10 години во целиот свет опаѓа учеството на примарниот сектор во формирање на бруто домашниот производ. Расте на терцијални услугите. Кај нас расте на примарниот. Значи расте на оној сектор кој што е земјоделие,
водостопанство, шумарство, лов, риборство и така натаму. Што е нерационално, нешто што не може да се објасни со ништо друго, освен со одговорот дека стопанската структура не се влошува. А тоа се гледа и од екстензивноста, буквално, и на земјоделите и на сите други гранки. Еве, конкретно, говориме за субвенционирањето и отварањето на работни места. Еден голем дел од фирмите кои што се дојдени од страна, значи оние кои што се во зоните, во слободните индустријски зони, тие се субвенционирани на многу начини. И бесплатно земиште, не знам, комунална изградба, неплатење на придонеси и така. Иако реков дека е тоа црна кутија, ние не ги знаеме бројките, сепак се креираат одредени приходи на тие компании кои што приходи, ако исчезнат, тоа не значи дека компанијата работи профитабилно. Значи, тоа се концесии, тоа се приходи како подароци. Има голем број, тоа е еден од големите проблеми за Македонија, еден голем број на фирми во светот кои што ги нарекуваат rent-seeking investors. Тие се инвеститори кои што бараат вакви раеви, каде што има големи концесии, кои што можат во еден краток временски период да земат што може да земат повеќе. Тоа се фактички шпекулантни овај фирми кои што воопшто не се либат и да понудат корупција. Ми тоа значи во тие земји доста тоа е мек стомак за привлекување на такви инвестиции. За жал, има веќе најави за напуштање на компании на овие простори кои што ги искористиле сите временски овај привилегии кои што можеле да ги искористат и сега ќе напуштат. На тој начин, што го кажа колешката, остануваме со еден број работни места кои што се празни. Јас не велам дека таа политика е лоша. Затоа што политиката на вработување, без разлика дали со стимулации, со буџетски стимулации или на друг начин, е добра од социјален аспект. Оти тоа е многу тешко бреме за македонската економија и воопшто за македонското општество. Меѓутоа, треба сепак да се најде разумна мерка, колку, кој е тој износ кој што би можело остатокот на економијата да го поднесе. Колешка Тубова спомна, нашиот пензијски фон е неодржлив. 45-50% од буџет од пензиските исплати, веќе оваа година се планирани негде ка 430-40 милиони евра ќе отидат за социјални трансфери. За социјални трансфери, да, во пензијскиот фон. Прашањето е што се повеќе односот вработен пензионер, број вработени пензионер се приближува кон единица. Тоа е неодржливо. Во после извесен период тој фонд ќе пукне. Тоа значи дека дома динамиката на задолжување оди годишно на годишно ниво до 400 милиони на со кај домашните банки. Дека сите тие одат на социјални трансфери во пензијскиот фонд. Да. И дека лежерноста на ветувањето сега 15-то, утре 10-то и така натаму еден ден ќе го колабира пензијскиот фонд. Апсолутно, ама не само пензијскиот фонд, него ајде, еве видите, податок. Јас ова го имам тука како податок. Буџетот 15-та, буџетот 16-та година. Вкупните приходи се планирани да растат 6,3%. А тој буџет подготвен за планиран раст на економијата од 4%. И сега ќе се оствари 1,6. Што ќе остане со оној дел кој што многу ќе надминува планираната величина. Односно, тоа се веќе склучени договори. Значи, државата веќе има склучени договори за исплата на тие добавувачи, на услуги и така натаму, за овие трошоци. Значи, ќе остане дупка. Таа дупка може да се пополнува со зголемување на даноци, што е нешто што јас го гледам како излез, или пак задолжување. Задолжувањето е само пренесување на оврската на некој друг, на некоја друга генерација. Не е решение на проблемот. Туку на некоја друга генерација ќе ја префрлиме оврската, но таа не е решена. Што ви значи изјавата, првпат ова го прочитам, државата стана фан на пирамидите. И финансиската структура во која со заем се отплаќа стар заем, така се нарекува пирамида, Понцијева шема. Така е. Уствари тоа е она што јас мислам дека е некакво рефинансирање преку револвинг системи и така натаму. Да се задолжи за да вратиш. Чарлс Понци е креатор на својата шема Понцијева, кој што со еден долг отплаќа друг долг и само го зголемува. И кога ќе се отплати тоа?
Никога. Еден момент мора да пукне. Не може да не пукне. Мора. Кој тој меур мора да пукне некогаш. Тој е како меур од сапуница. Да чукнем да не се случи некој не може да не се случи. Некој државен тат. Петренска, продолжите. Дали е возможно овој цел сет на субвенционирање, бидејќи Мојсовска, професор Мојсовска вели дека институциите се доведени во прашање, нивните кријање политики, да го колабира целиот сет на мерки стимулативни во аграрот, во вработувањата, во системот на образование, каде што има компјутери, деца, сали, спортски и така натаму. И цето тоа да, на одреден начин, па да влие на вкупната потрошувачка како можност за алиментирање на дополнителни приходи. Значи, доколку прашувате од аспект како ние во иднина ќе ги исплаќаме овие субвенционирања, не е прашањето дали ќе можеме, туку прашањето е како ќе ги исплаќаме. Во моментот ние немаме креирано толкава оптплатна моќ, не сме инвестирале предходно во такви капитални инвестиции, структурни инвестиции, кои што ќе го поттикнат економскиот раст и ќе создадат една добра основа за ние да отплаќаме. Тоа се надополнува на фактот дека поголем дел од средствата беа трошени на субвенции, кои што се политики на краток рок. Дел од субвенциите се во активните мерки за вработување, која што како политика и не е така лоша и не одзема значаен простор од буџетот споредено со некои други политики. Значи 1%, до 1% од бруто домашниот производ. Кога ги анализираме тие активни мерки за вработување, може да кажеме дека делот невработеността отпаја на делот работните места се креираат благодарение на овие мерки за вработување. Меѓутоа, постојано забележуваме дека се движи една бројка од околу 15.000 работни места. Но ако ги изанализираме внатре каква е структурата на овие активни мерки за вработување, ќе забележиме дека пола од овие активни мерки за вработување отпаѓа на делот на обука. Значи, реално креираните работни места се околу 6.000. Не се 15.000. Што значи тие што се примаат прво се на обука, односно на привремене? Не, делот мерките отпаѓаат на обука 4-5 дена, каде што се поттикнува нивната вработливост. Но не и дека тие лица директно ќе бидат 4-5 дена или 4-5 месеци. 4-5 дена и дело нив се практиканти. Каде што исто во делот на практиканството може би не е така лоша политика со оглед дека кост ефективноста пак на таа мерка е многу исплатлива. Тоа се релативно ефтина мерка која што има овозможува на младите посебно потенцијално поголемо вработување. Тоа е во делот на вработувањето. Друг проблем е тука како се таргетирани, каков е таргетот во однос на активните мерки за вработување. Ако од една страна имаме голема неактивност на жените или ако имаме голема невработеност кај младите, ние забележуваме дека дури во 2016 година во оперативниот план младите станаа таргет на тој оперативен план и 30% од сите мерки се издвојува за млади. Но тука значаен фактор кој што би сакала да го напоменам е дека активните мерки за вработување се релативно нови мерки во нашата економија во последните 8 до 10 години, каде што на почеток започнале скромно и се уште нивното зафаќање е скромно. Може би со нивна модификација тие би дале некои позначајни ефекти. Добро. Може само да се надоврзам на ова во активните мерки за вработување, еден сегмент кој што исто веројатно не сакаме да го збориме многу, а тоа е освен што се изоставуваат одредени целни групи како што се млади жени, сметам дека политиките за вработување и целата политика, владина политика го има направено јас во државата и ако некои региони пред 5 години на пример биле солидно или имале одредена стапка на вработеност што е на исто рамниште во целата земја. Например, во Полошки регион вие во моментот имате за 8 процентуални единици повисока невработеност од просекот во државата или во североисточниот регион имате 15 единици, процентуални единици повисока невработеност него општо во државата и тоа никој не го збори. И кога ќе ги видиш, например,
активните мерки за вработување, они не ги таргетираат намалувањето на овој јас во регионот кој што е створен од погрешните политики. И дека ова еден ден ќе ни се врати бумеранг, затоа што проблемите излегуваат, социјалните проблеми излегуваат кога луѓето немаат од кај да ги подмират своите потреби, елементарни потреби. Добро, јунечки издржуваме во со жешка тема на ова топло студио во кој поштовани гледачи, за жал се уште не ни работи еркодишнот. Се расипа пред 2 сата, се надевам дека не е сплетот на темата, топ тема и расипаноста на системот за ладење, но ние важиме за телевизија која има одличен систем за разладување. Една тема која пак на одреден начин ја црпам од ова интервју на екс-премиерот Груевски. А тоа е да цитирам дека веќе 10 години опозицијата зборува дека сме задолжени. Според податоците на Европската статистичка агенција Евростат, државниот долг изнесува 36,8%, а Македонија меѓу 5-те најмалку задолжени земји во Европа. И што сега се разбира, се прашува Груевски, се разбира адресирајќи критика на Заев и на опозицијата, но сега е дилемата. Едно е пензијскиот фонд кој е симптоматичен, друго е дали со 1,6 ние реално ќе имаме потенцијали со да не да се задолжуваме, односно и да се задолжуваме и да ги отплакаме долговите. Добро, долговите се земени на одреден временски период, така што се надеваме дека ова 1,6, ако биде толку, нема да биде раст кој и последователно во следните години ќе одбележи економијата на Македонија. Тоа значи дека враќањето на долгот треба да биде прашање кое креаторите на политиката многу сериозно ќе го истретираат, бидејќи враќањето ќе биде во еден многу долг временски период. Утре има издавање на благајнички записи кои веднаш веќе во среда ќе бидат употребени за да се исплати долг кој претходно беше направен. Значи ќе има и такви моменти кога ќе доаѓа до адхок задолжување за да може да се плати некоја транша која веќе доспеала. Меѓутоа, доколку не дојде до стабилизирање на состојбата, доколку не дојде до стабилизирање на институциите, доколку сите актери кои доведоа до кризата, конечно не го прифатат концептот на одговорност, во тој случај ние и понатаму ќе дискутираме на теми дали ќе имаме раст од 1,6%, дали тој раст ќе се намалува и така натаму. Значи, потребно е што е можно побрзо решение од кризата, стабилизирање на системот, воспоставување на систем во кој деловните субјекти ќе се чувствуваат комотно. Ние овде имам представник на комората, го слушаме гласот на компаниите, слушаме и податоци кои институциите не ги лиферуваат кон нас. Значи, имаме една дискрепанца и на тоа што добиваме како податок. А ако такви податоци не доаѓаат во институциите кои се занимаваме со анализи, во тој случај, што пак доаѓа кај населението, имајќи предвид дека пристапот до ваков тип на информации и нивната дисеминација е прилично ограничен. До населението доаѓаат овие убедителни настапи партиски на Груевски, дека сме ние пета најмалку задолжена држава во светот и дека живееме во свет на само задоволството од таа ниска задолженост. Тоа, професор Шукаров, не е прашањето дали можеме да го отплакеме. Не е само тоа прашање дали можеме да го отплакеме. Има така речена владена стратегија за задолжување, што предпоставува и отплата. На таа владена стратегија, сега да речам, некои академици велат, дигате рачна, презадолжени сме. Што е сега реално? Ние не сме. Вашата анализа, ова дека сме дека не сме презадолжени, можеме уште да се задолжуваме, до каде е тој лимит? Додека има слободни пари, има многу слободни пари. Значи нема некое да кажеме научно толкување или договор околу тоа која граница е била добра на задолженоста. Мене ме загрижува динамиката на зголемување на јавниот долг и на државниот долг.
А и друго, ме загрижува начинот на употребата на парите кои што се земаат од државата за да се покрива јавниот долг. Што се прави со нив? Од она што го гледаме, барем и од информациите што ги имаме, реков, црна кутија е многу малку знаеме. Меѓутоа, од она кое што, ете, на некој начин се надзира, можеме да видиме дека сепак се финансираат бели слонови. Значи, нешто што е непотребно, нешто што не може да врати тој процент на задолжување, на растот. Сериозен е податокот дека јавниот долг од 2006 до 2015 е зголемуван во просек секоја година од 9,80%. Секоја година. Тоа е страшен податок. Тоа е нешто што загрижува. Бидејќи, сега ја ви прочитав уште еден податок, дека планираниот буџет за 2016 година е раст со стапка во однос на 2015 6,3 на планирано ниво на бруто домашен производ на раст од 4%. Значи веќе се надминува од 4 до 6,3 еме пак зголемување. Значи продолжуваме со задолжувањето. И трето, кога знаеме дека структурата на буџетот е таква да не може да се преструктурира без сериозни социјални потреси. Најголемиот дел се трансфери социјални, пензиски и плати на вработените. Тоа покажува дека задолжувањето ќе продолжи понатаму. Значи, единствен начин да се излезе од оваа криза, зборувам економска, јас ви реков дека и од почетокот политичка криза не може да биде единствено. Ние проблем имаме со тоа што не веруваме на идниот наш развој. Тоа е проблем на довербата. Криза на довербата. Ако се избавиме од тоа, ако почне да се работи на друг начин, да почнат да се ставаат на хартија, конкретно, плановите стратешки за развој, да се реализираат такви планови за развој, кои што нема да бидат ексклузивно право на една политичка партија, за да се буса во гради, еве јас правам патишта, јас правам ова. Не, тоа се стратешки планови за развој кои што надминуваат еден мандатен период на една политичка партија. Тоа се планови кои што, еве, да кажеме образованието. Грешка во образованието прави 15 години штета во економијата, во целото општество. Значи, денес треба да се планира нешто и да се реализира, не знаеме која влада ќе биде после 5, 6, 7 или 10 години. Стратешките работи морат да се позиционираат заедно, вклучувајќи ја науката, и академија, универзитети, политиката, политичарите, се до тоа да се создаде една доверба и таа доверба ќе може да значи дека секој од нас ќе рече, па добро, ја сега малку ќе се стиснам, ама знам дека после година, две, три, имам светло на крајот на тунелот. Ако се повторува оваа ситуација перманентно и тоа перпетуира песимизмот се повеќе и повеќе и не можеме да излеземе од овој циркулус витуосус, во тој случај песимизмот ќе не навјаса, ќе надвладее, инвестициите ќе паѓаат не само кај странските, него повеќе ќе паѓаат кај нашите. А кога се знае дека денес воопшто не е проблем да инвестирате во странска земја, конкуренти се, не е ни забрането што е најважно. Ние имаме можност да наши приватни пари да ги инвестираме во бизнис во странство, каде што овие институционални проблеми ги нема. И тогаш ќе имаме проблем со самите себе, многу повеќе него сега што ја. Во завршната поента на моите вечерашни гости, после ЕПП, ќе ги чуеме ставовите на моите вечерашни гости, професорите Мојсе Оскар Шукаров, од бизнес заедницата Битичи и економскиот аналитичар Петрески. И за време на пауза дебатираме. Не го облекувам се кој, иако морам да признам дека се разладивме. Малце пуштено аеркондишен и малку атмосферата дише, но да видиме како ќе го вдишеме воздухот на ова навестено испрепетување на политичката и економската криза. Ако продолжи, политичката криза, штетите врз економијата потребно е што за да се намала штетите врз економијата потребно е разрешување на политичката криза.
пишува Благица Петрески. Едноставна реченица со комплициран одговор. Како? Јас не го знам одговорот како да се разреши, меѓутоа јасно е дека политичката криза треба да се разреши и да ни послужи како поука на сите. На сите чинители, не само на политичарите кои што може би се одговорни за политичката криза, туку и на нас, аналитичарите и на бизнис заедницата, да ни послужи како лекција за поголема наша вклученост во креирање на тие политики, бизнис секторот да го заземе значајниот дел од економијата, бизнис секторот да биде тој кој што во иднина ќе ја движи економијата и на тој начин ќе стане помалку зависен од државата и ќе стане поимун може би на таквите политички случувања и секако со едно позначајно вклучување, како што предходно споменав во креирањето на политиките, може би ќе може да влијаеме и ние на тие реформски процеси, да се вратиме на некоја патека за реформски процеси и креирање на политики со долгорочни патеки кои што како што се капиталните инвестиции, инвестиции во инфраструктура, па тука ете и активните мерки за вработување на во некоја соодветна форма, кои што ќе генерираат повисок економски расти, кои што ќе обезбедат некоја поголема стабилност. Битичи, дали бизнис секторот ќе ги опамети политичарите? Па, и на каков начин? Сметам дека да. И го кажувам тоа и тврдам дека така ќе биде, затоа што сметам дека оваа политичка криза во овој момент сметам дека за доста од стопанствениците е можеби последна шанса или да направат еден излез кој што во долгорочни стази ќе донесе за нив, за нивните поколеници, за нивните поколенија нов и добар живот во земјата или дефинитивно нема да го направат тоа и зборејќи со стопанствениците велат дека нема друг избор за нив, затоа што нивниот избор е направен очигледно да продолжат да живеат во Македонија. И сметам дека нивниот став, цврст став дека треба да се продолжи да се живее во Македонија, да се инвестира во Македонија, дека нивниот живот е овде, дека мислам дека ќе ги убеди политичарите да дадат крај на ниско индивидуалните интереси и да се стави во прв план интересот на државата. И сметам дека или во скоро време ќе треба да седнеме да се ревидираат долгорочните економски политики на оваа земја и да се размислува умствено на нови стратешки определби, за нови стратешки сектори во земјата, на нови политики кои што ќе ги поддржуваат стратешките сектори во земјата, кои што секако нема да бидат лесни, секако за никого ќе бидат болни, ама сметам дека стопанствениците сами се спремни на тоа, затоа што знаат дека тоа е единствениот пат. Дали тоа ќе бидат, како што кажа професорот, повисоки даноци, на кои што и самите стопанственици викат дека ние сме спремни и тоа да го издржиме, врз цена на помал профит, само ако знаеме дека тоа ќе донесе раст, ама нема да донесе раст на така наречени стопанственици, туку ќе донесе раст на населението и на сите кои што живеат во земјата. Тоа ја да го преведам, да си дозвам луксус на бизнес елитата околу власта, која за 10 години стана меѓу најбогатите во регионот. Професоре Шукаров, кој ќе плати сметката? Во ниту еден момент не сум помислил дека бизнес секторот може да има лоши намери. Бизнес секторот е рационален и тој се стреми да постигне максимум. Се разбира да направи и профит. И тој ќе лавира и ќе бара канали како да дојде до остварување. Некој поуспешно, некој помалку успешно, па дури и тие канали ако бидат и персонална унија, што значи врски со власт. Лесно е. Патот до корумпирани политичари многу лесно се наоѓа, а бизнисмените може би тоа не е честниот начин, меѓутоа и успеа. Гледаме дека добро се снаоѓаат. Но, епа, проблем не е веројатно тоа излезот. Проблем не реков дека тоа излезот. Јас мислам дека се рационални и ќе одат напред. Основниот проблем што јас го гледам е однесувањето на политичарите. Однесувањето на политичарите кои што ги направија сите овие кризи. Јас реков криза на морал,
криза на верувањето во иднината, криза во функционирањето на институциите. Никој веќе не верува во суд, во ниту една судска инстанца. Никој не верува во нормално, здраворазумско, деловно перцепирање, анализа на ризиците со кои што реално бизнисменот треба да се соочи, што е нормално во една пазарна економија. Никој. Денеска е најефтино, наместо да работиш, да го зголемуваш квалитетот на твојот производ, да наоѓаш пазари, да отвараш пазари, најефтино е да искорумпираш политичар. Најефтино е, најрационално е. И тоа е најпрофитабилна инвестиција. Но тоа има краток здив. Многу кратко. Данокот ќе го платиме сите ние и тогаш отрезнувањето ќе биде многу драстично, ќе не удри од земја. Оној момент кога ќе научиме дека тоа и не може така да помине во еден подолг временски период, тогаш веќе стануваат јасни работите и, велам, ние ќе го платиме цехот, граѓаните, меѓутоа за кратко. Следна фаза е, ќе го платат цехот политичарите и тоа со, знаете, со какви процедури, веќе се на пак тие процедури. Следното е, оптимизмот ќе завладе и економијата, стопанството и граѓаните одат напред. Тоа е мојот став. Да го запишам ова. Професор Мојсилска, ај кажете дека дамите кај мене немаат предност за вашен збор. Но, со провокација, ми се чини дека ние сме во распон во која најлесно да ги искритикуваме политичарите и најлесно да бараме алиби кај бизнесмените кои не може да се реализират. Меѓутоа, тоа што го зборува професор Жукаров, таа спрега до таа степен е направен, што овде стана системна корупција, во кој не е тешко да го корумпираш политичарот. Тешкото е во тоа што тие станаат симбиоза. Политичарите после им влегуваат на компаниите внатре со разни системи на непријателско преземање, на обратен процес, на пласман на своите легални пари. Но за ова констатација, ако е тоа систем, како тоа да го спречиме и како да се соочиме со ова реална кулминативна точка меѓу криза на идентитети на институции, криза на политики, криза на економијата. Системите на олигархија се одамна измислени, а во земјите во транзиција тие се практикуваат последните 20-тина години, па оттаму и ние сме изненадени кога ни се случуваат работи од овој тип, како одредена елита практично успева да за многу краток временски период направи компании кои имаат многу голема вредност. Тука слушнавме неколку сценарија, јас ги имам завршниот збор, ќе направам едно сублимирање. Јас нема да бидам таков оптимист како професорот Чукаров. Мислам дека ќе треба подолго време за ние да излеземе од оваа криза. Не во смисла на решавање на кризата. Мислам дека сега и најодговорните кои ги повикавме, сите на некој начин, а и народот ги повикува секој ден, политичарите, дека тие конечно ќе сватат дека мора да понесат некаква одговорност и ќе продолжат со процесот на барање на решение. Но се надевам дека решение ќе се најде релативно брзо и дека тоа решение ќе биде такво што ќе одговара, ќе создаде предуслови за поставување на предпоставки во кои бизнис секторот и граѓаните ќе работат како што треба. Затоа што не смееме да заборавиме дека основната клетка на секоја држава е граѓанинот, народот. А парите за кои зборувавме, буџетот, тоа се пари на граѓаните. А тие пари бизнес секторот ги вбризгува во буџетот. Дури и самите компании кажуваат дека системот на оданочување во Македонија не е соодветен. Некако, додека имав збор, не ја кажав таа теза, меѓутоа, една од битните работи е што целата оваа криза, целото градење или рушење на овој систем нас не се случува со несоодветен даночен систем. Даночен систем кој уште во времето кога се поставуваше имаше дискусии дека не е одржлив на долг рок. Ние навистина имаме ниски даноци. Тие ниски даноци требаше да доведат до стимулирање на работата на домашните компании, но после одреден временски период треба да дојде до ревидирање на политиките. Чекате, морам да запрам тука, зашто Груевски утре може да ви срте телефон дека на Заев тезите ги застапувате оти ги плашеме странските инвеститори со зголемени даноци, а домашната економија може да колабира. Не, јас ќе кажам само, секоја политика која се носи во одреден временски период,
А штом се постигнат резултатите од таа политика, во тој случај не секогаш треба да се оди на полиберална, некогаш и на порестриктивна политика, посебно во однос на даноците, со цел да се обезбеди стабилност на државата. Затоа што ние имаме буџетско планирање со одредена стапка на раст, земена во предвид, планирана, која нема да се оствари и автоматски ќе имаме дефицит. Меѓутоа, не е само тоа проблем. Проблем е работата на компаниите. Затоа што компаниите, доколку продолжат да работат во вакво обкружување, ќе се соочуваат со уште поголеми проблеми. Тоа значи дека излезот, брањето на решение на политичката криза е нешто на што и сите политичари треба да се посветат. Меѓутоа, тоа решение после ќе бара враќање на довербата во институциите, креирање на политики кои практично ќе носат резултати. Добро. Не можеме да очекуваме дека тие политики ќе бидат многу розови и дека Македонија преку ног ќе се врати на некоја точка на која претходно било. Ќе треба многу работа. Благодарам на моите вечерашни гости, професорите Шукаров и Мојсовска, истражувачот Петрески и бизнесменот и генерален секретар на Северозападна комора Битич. Утре се со Снежана Лупарска-Созен. Има ладење во студијата. Пријатна вечер.